Уште една жртва во сообраќајна несреќа на патиштата на истокот. Утрово околу 7 часот и 45 минути на регионалниот пат Куманово — Свети Николе, во сообраќајна незгода животот го загуби 55-годишен светиниколчанец. Управувајќи патничко моторно возило Голф со штипски регистарски таблички, излетел од коловозот и удрил во дрво. Починал на лице место, информираа од СВР Штип. Смртта ја констатирала лекар од итната медицинска помош во Свети Николе. Увид на местото на незгодата извршила увидна екипа од Светиниколската полициска станица, вели Гордана Панајотова, портпарол во СВР Штип. Несреќниот светиниколчанец е втора жртва во сообраќајна несреќа оваа недела. Во саботата животот го загуби 29-годишен возач од Кочани, кој со возилото излетел од коловозот на улица и удрил во дрво. Со последниве две бројот на жртви во сообраќајни незгоди на подрачјето на СВР Штип се искачи на 28 загинати лица, од кои осум страдаа на патиштата овој месец.